Во претходната епизода на Музичка фабрика гледавте. Не ме скорива. Ангел си ти. Ми покажа. Што сум далеку и сам. Сите велат дека многу барам. Крај Вардарот се родиш. Нека изгора. Мене душа да ми гали. Кому не си се ветила. Со нас остана. Што го позлатува. Можеш да имаш. Ти не кревај магли. Сите комшии во двор лудува. Сакам да те погалам. Нека изгора. Ми фали да сум дома. Си растела. Ќе ја правиме. Дише тој по тебе. Добре дојдовте во четвртата скопска епизода од Музичка фабрика. Во оваа четврта епизода веќе сѐ станува сериозно. Одлични гласови, неочекувани изненадувања и настапи што буквално те тераат да заборавиш дека се работи за аудиција. А децата, сѐ посамоуверени, сѐ погласни и сѐ поопасни конкуренти. Веќе не е доволно да бидеш само добар. Денес треба да докажеш дека си вистинска ѕвезда. Жирито е во стандарден состав. Ана Костадиновска, Никола Перевски Пере и Димитар Андоновски. И секако, нашиот Горазд Цветковски. Жирито е на позиција. Сцената е спремна. Останете со нас. Почнува четвртата скопска епизода на Музичка фабрика. После кој знае колку време, повторно со една од моите омилени, не се шегувам, омилени пејачки во однос на сензибилитет, во однос на музика и во однос на визуелно, значи како изгледаат нејзините работи, а тоа е, дами и господа, една и единствената Сара Мејс. И јас би сакал овој микрофон свечено да ти го предадам тебе, за да си направиме муабет. Фала ти многу, здраво, добре дојдов. И мене ми е чест што ќе имаме пригода вака да си помуабетиме, зашто и ти си мој омилен актер, водител, све така, така да не ги редам. Значи, јас го кажав тоа без потреба да се Јас стварно, особено својов хумор, вака пред да си го Твојот хумор се претвара во умор. Си правела до сега некогаш детска песна? Можеби. Да или не? Не, па, мислам дека не, не знам. Твоја песна мислам дека, за еве, да речеме дека ќе е сефтето, пошто официјално нема излезено. Е, вече. Ти кажав дека како дете сум правела, ама реално. Ама не, вака да излезе, зборам за. Ете, многу ми е кејф што и ќе бидам дел од самото шоу и што воопшто ќе постои 20 песни на македонски јазик детски, па прекрасно. Совршено. Со ваков водител, тоа е тоа. Шоуто блеска. Фала ти многу и извини за времето. Знам дека си зафатена и со еден куп обврски, но фала ти што одвои време за муабетот. И на тебе. Микрофонот може да си го земеш. Ајде, си одам тогаш вака. Пријатно, чао. Јас се викам Стефанија Ангелеска и имам 11 години. Што ни подготви ти, што ќе ни отпееш? Јас денес ќе пеам „Дали ме сакаш“ од Калиопе. Браво! Браво! Еј, колку убава песна си одбрала. Сум била секаде на свето и сум видела баш се, но искрен лаж го како тебе нема никаде. Да има само една звезда на небо, ти би створил пет. Се што возможно ти правиш, право чудо е. Дали ме сакаш или ме посакуваш, и не е толку важно, ти ми се допаѓаш. Дали ме сакаш или ме посакуваш, се додека ти лажеш, сам си веруваш. Браво, Стефанија! Прекрасно! Браво! За некој ти си болна мана, но за мене прав си цвет. Да се смеам дур те слушам, дур го превртуваш цел свет. А можда не си право злато, но имаш голем шарм и стил. А и не би било интересно кога искрен ти би бил. О, да! Дали ме сакаш или ме посакуваш, сѐ додека ти лажеш, сам си веруваш. Дали ме сакаш, пара па па па, и не е толку важно, ти кај мене заспиваш. Па бе, браво! Бе, браво, браво! Браво! Се викам Неда Муратовска. Неда Муратовска. Колку убав јак глас, кој знае колку убаво пееш. И што ни подготви ти, што ќе ни испееш денес? Која песна? Ќе ви испеам „Сите мои слики од Ареа“. Браво. Може. Може. Од сите мои слики што ги чувам, што ги редам и подредувам, само една не ми дава мир, од глава не излегува. Еден човек и една жена само, месец млад и блага светлина. Еден за друг знаат што им треба и место нив ветрот зборува. Браво! Браво! Песно моја, спеснуваш во мене, остави да ме најде тој во тебе. Песно моја, блеснуваш за мене, сѐ уште дише, дише тој во тебе. Браво! Браво, Неда, браво, браво. Неда! Ема Димовска ни ја испеа „Среќа е“ од Сидо. Многу е важно сегни да сме ние, од сега срце лудо бие, да ги сакаме мама и тато, да си помагаме како среќајато. Среќа е да се држиме за рака, среќа е да ми речеш те сакам, среќа е љубов да шириме, среќа е мирот да го чуваме. Каја Росковска ни ја испеа „Едно мало зајаче“ од „Поточиња“. Ајде, ајде, мало зајаче, дојди, дојди, дојди кај мене, заедно да играме, во дворот да трчаме. Мила Ѓорѓиевска ни настапи со „Еве не пак“ од Александра Јанева. Еве ме пак, ко сонце без зрак, Браво. ко рамка без слика, пред тебе стојам, прикривам траг, да не видиш знак од тага што блика, без да бројам. Штом ќе помине сѐ и ќе бидеме сами, ќе пробаш да се смениш ти. Штом ќе помине сѐ и друго тело ти гали, душ срце чува спомени. Бараме утеха, чекаме крај, од душа во пекол не постои рај. Штом некој губи, некој добива сѐ. Драги, веќе не, на сѐ што сме значеле му снемува сјај. Из магла од сомнежи се наѕира крај. Не љуби срце што скршено е, и да сака не може. Се викам Ина Дејановска. Ина? Ина Дејановска. Колку години? Имам 11 и пол години. Од сите мои слики што ги чувам, што ги редам и подредувам, само една не ми дава мир, од глава не излегува. Еден човек и една жена само, месец млад и блага светлина. Еден за друг знаат што им треба и место нив ветрот зборува. Браво, бе, дете, браво! Браво! Песно моја, збеснуваш во мене, остави да ме најде тој во тебе. Звездо моја, блеснуваш за мене, сѐ уште дише, дише тој во тебе. Браво, Браво, Ина. Браво, Ина. Леле! Браво, девојче, браво. Секоја чест. Десетки од горе до доле од мене имаш. Колку си сценична, колку добро изгледаш на сцена покрај пеењето, кој што мислам дека Ќе погодиме од каде доаѓаш. Вокал, Ја мислам дека сцената тебе те сака. Како се викаш? Атина. Атина. Многу убаво име. Атина, а се презиваш? Лазова. Лазова. Атина Лазова. И колку години имаш ти? 7. Што ќе ни пееш, душо ти, денес? Од Ана и Алексеј „Маратон“. Сега ти си од Евровизија, нели? Да. Мама, верувај во мене ти. Мама, да се борам ти ме научи. Ова наше време, само да го следиме. Не, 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 to run away. Во срце веќе ти си шампион. Ова не е спринт, ова е маратон. Имаш се ти кога имаш сон. Следи го ти, run, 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 like a marathon. Oh, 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 like a marathon. Oh, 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 like a marathon. Браво! Браво! Браво, Атина. Каква интерпретација, убава. Одлична да, да, и покажа. Браво за тебе. Кажи ми, знаеш некоја друга песничка вака, освен оваа, некоја да ни запееш? Ти која сакаш? Имам една што сакам од друга држава. Ако, супер. Да ни отпееш. Само, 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 поех само, само, само. Само, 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 дегена, перено, дегена. Браво! Всички, браво! Браво, Браво, секоја чест! Марта Митревска ни ја отпеа легендарната 223305. Долго јас, долго те очекував да се јавиш ти, но за се надевав. Викни ме, знаеш дека се ти мој, сврти го, сврти го, мој број. На 223305 те чекам, драга, јави се. На 223305 побарај ме. На 223305 те чекам, драга, јави се. Чекај малку. Да. Па може истава да ни Да. отпееш само без По твоја без интонација. матрица. По твоја интонација, тебе како што ти одговара. На 223305 те чекам, драга, јави се. На 223305 побарај ме. А ова е интонацијата, бе, срце, браво. Така. Ања, како се викаш? Ања, так, Ања. Стварно? Да. Неверојатно, како ти се поклопили името со бежот. Каков тип на песни слушаш дома? Па не знам, каква, било какви. Македонски, странски, Па странски. рок, поп? Поп. Да. Јас најмногу сакам да пеам инструменталки. Тие песни ги погодувам до една без грешка. Кога со тебе ќе се скарам, ќе се скарам. Сите ми велат смири се. А јас насмевка твоја барам, твоја барам, ноќта во песна стара. Немој, Тони, не се лути, не си толку убав кога си лут. Дали имаш паро или не, време да се смириме. Како се викаш, сакаш? Петар. Од кај доаѓаш? Од Скопје. Од Скопје ли си? Да. Кажи ми, која песна планираш да пееш? Тони не се лути. Трема имаш? Немаш. А? Трема, трема. Немам. Не ти. Чиста работа. Да пукне. Кога со тебе ќе се скарам, ќе се скарам. Сите ти велат смири се. И јас во тебе не се лути, не се лути на школските клупи. И Како се викаш? Ива. Колку години имаш? 12. Од кој град доаѓаш? Од Скопје. Во кое училиште учиш? Коле Неделковски. Кое одделение? Седмо. Омилен тип на музика? Поп. Омилен тип на филмови? Хорор. Спортуваш ли нешто? Да, кошарка. Имаш ли трема? Нема. Мислам дека ќе бидеш супер. Хвала. Ива Кузмановски, колку години имаш? Јас имам 12 години. 12 години, одлично. Што ќе ни отпееш денес? Денеска ќе ви ја испеам Сите мои слики од Ареа. Од сите мои слики што ги чувам, што ги редам и подредувам, само една не ми дава мир, од глава не излегува. Еден човек и една жена само, месец март, блага светлина. Еден за друг знаат што ми треба и место нив ветрот зборува. Песно моја, спеснуваш во мене, остави да ме најде тој под тебе. Звездо моја, блеснуваш за мене, сѐ уште дише, дише тој во тебе. Браво, браво, бе, Ива. Браво. Благодарам. Перфекција. Како се викаш, душо, ти? Марта. Се презиваш како? Аврамовска. Аврамовска. Прекрасно име имаш, Марта. Благодарам. И ќе ни пееш што денес? Сите мои слики од Ареа. Од сите мои слики што ги чувам, што ги редам и подредувам, само една не ми дава мир, од глава не излегува. Еден човек и една жена само, месец март и блага светлина. Еден за друг знаат што им треба и место нив ветрот зборува. Песно моја, збеснуваш во мене, остави да ме најде тој под тебе. Звездо моја, блеснуваш за мене, сѐ уште дише, дише тој во тебе. Супер, Браво, Марта, Супер, браво. Марта, браво. Браво, браво. Благодарам. Браво, срце. Слоновски живот, дечки, слоновски живот. Како се чувствуваш, душо? Супер, јас се чувствувам многу, многу супер. Леле, што сум многу, тука. Многу супер. Таков Браво. одговор Со две сакам јас, кога многу. ќе се чувствува некој многу, многу супер. Јас сум Аника Мишовска. Аника. Аника Мишовска. Колку убаво име имаш. Многу убаво име. Од сите мои слики што ги чувам, сите мои сеќавања, тажни океани, плавам по нив, да ме потонат, о не, не можат. Звезда моја, блеснуваш во мене, остави да ме најде тој под тебе. Звезда моја, блеснуваш за мене, сѐ уште дише, дише тој под тебе. Браво, бе, Браво, Аника. Леле! Браво, бе, душо. Многу, многу, многу убаво отпеа. А Браво. тебе не ти треба Благодарам. микрофон, ти толку гласно Јасно и имаш. гласно. Гласен Јасно, глас. Гласно, дикција, Па не ти треба. Супер интонација, одлична ритмика. Се. Исто така. Благодарам. Андреј Рафајловски ни ја отпеа „Не сум твој тип“ од Дупер. Не сум така. твој тип, ја знам, ама нема да пропуштам прилика. Не сум твој тип, ја знам. Така. Браво. Браво. Ај уште еднаш. Не сум твој тип, јас знам, ама нема да пропуштам прилика. Не сум твој тип, јас знам. Така, браво. Браво. Браво, бе, Андрејчо. Многу подобро беше ова, одлично. Софија Дрвошанова ја испеа Златна кралица есен од Поточиња. Во есен има се и сешто. Во есен има се и сешто. Есента е златна кралица, дели дарови без граница. Во есен има се и сешто. За секого има по нешто. Есента е златна кралица, дели дарови без граница. Во есен има се и сешто. За секого има по нешто. Ќе може да ни се представите? Да. Јас се викам Јоана Стојчевска и имам 10 години. Добро, Јоана. Јас се викам Сиена Лешков, имам исто така 10 години. 10 Сиена? Годинки. Јас сум Лаура Стојановска и имам 10 години. Колку време пеете заедно? 2 години. Па не е малку тоа. Како се вика бендот, сега кажете, групата како ви се вика? Radio Girls. Radio Girls. Да. А имате име вие? Човече, Абе, браво. Добро име имате, смисла. А добро име. Вистина, значи имате вие ваши песни? И издадено? Така. Една. Имам една. Една и оваа ни е втора. Ова е втора. А, значи, Браво. оваа ќе биде втора песна. Значи, вие ќе изведете нешто ваше. Да. Да. Сакам да е лето. Ние сакаме. Сакам да е лето. Сонце да ме грее, на плажа да играм, морето да пее. Со пријатели драги и насмев на лице, водени авантури, без грижи во срце. Сакам да е лето, забава без крај, да летам со ветрот кон сончевиот сјај. Сакам да е лето, слобода и радост, под сино небо, насмејани лица сегде околу нас. Браво! Сакам да е лето, овошје да вкусам, лубеница и краски, со цвеќе во коса. Со бајк да шетам низ мојот убав град. Летни вечери под звездено небо. Сакам да е лето, забава без крај, да летам со ветрот кон сончевиот сјај. Сакам да е лето, слобода и радост, под сино небо, насмејани лица сегде околу нас. Сакам да е лето. Браво! Деца, браво! Елате ваму. Браво, тука, дечки. Тука, тука, одма, одма. За секоја по едно копче. Ајде. Брзо. Ајде. Сами да си стиснете. Стискајте. Браво, женски. Така, бе, деца, браво. Еле, тешка хореографија, како, колку време ја спремавте хореографија? 4 дена. 4 дена. И за 4 дена ова го спремив. Ова е најпрофесионалниот сценски настап што сме го виделе. Дефинитивно. А и пеете одлично, значи имате ритам, интонација, се што треба, вие сте еден убав пакет. Јас се викам Софија Стојковска. Софија Стојковска. Колку годинки имаш ти, душо? 7. 7. Што ни спреми? Што ќе пееш денес ти? Јас ќе ја пеам од Детска Евровизија песната Miracle. Ова не е сон, вистина е, а срце знае, ова не е сон, дали е магија? Кој ли знае, нема да се променам, ќе поминам. заборавам која сум и каде бев. Oh, I am a miracle. Oh, I am a miracle. Браво, Софи! Ќе биде светлина во мрак, мојот сјај ќе остави траг. Oh, I am a miracle. Софија, Софија, браво, бе. Секоја чест за тебе. Дечки, правиме пауза, малку да здивнеме. Така е. Да. Кажав се што требаше да кажам. Остануваат уште две, односно уште една, не, уште две епизоди од Музичка фабрика во Скопје. Ви посакувам да имате убава недела и се гледаме во следното издание. За тоа време ние ги спремаме малите деца да работат во фабриката. Да пеат. Нормално. Чао, чао, се гледаме во следната епизода.